Македонија треба да размислува за создавање специјално обвинителство кое ќе работи на расчистување на историските неправди од работата на поранешните тајни служби и ќе лоцира одговорност за лица кои низ историјата, а особено во независна Македонија по 1990-та се до 2000-та вршале идеолошки прогон на цели семејства. Оваа иницијатива како личен став во емисијата Круг на Радио Слободна Македонија денеска ја најави директорот на Државниот архив Филип Петровски по објавувањето на првите 9 тома од големиот број досија на тајните служби. Ова не е политички став на партија, личен мој став. Лично мислам дека треба да се оформи специјално одделение во обвинителството, кое што треба да ги истражува сите овие документи. Во овие документи има злосторства кои што се против човештвото, против меѓународните конвенции и тие не застаруваат. Со оглед на тоа треба да бидат истражени и треба да се откријат виновниците. Објавените досија открија и шокатни податоци кои потврдуваат дека во независна Македонија цели 10 години, а и во период додека беше на власт, била следена легална и легитимна политичка партија. Архивските документи покажаа дека дури во јуни 2000-та биле дерегистрирани дел од лицата кои биле предмет на обработка. Во тој период, министер за внатрешни е Павле Трајанов, како дел од коалицијата на Георгиевски. Тој во интервју за Прес 24 тврди дека никогаш не издал налог за следење на ВМРО-ДПМНЕ како партија. Во 1998 година, кога ја презедо функцијата, прва наредба беше да се престане со било какви активности сврзани со следење, прислушкување или продолжување со полициска обработка на лица од политички и идеолошки причини. Имаше отпори и коментари дека со оваквата одлука ќе ја загрозам безбедноста на државата и слично, далеку од памете дека продолжило следењето на ВМРО-ДПМНЕ во тоа време, вели Трајанов за Прес 24, сепак не исклучува можност поединци во службите да работеле на своја рака. Процесот на трансформација на службата за државна безбедност бавно се одвиваше. Тешко беше некои оперативци да ги разубедите дека не се непријатели на Македонија тие што се залагале за независна Македонија. Можно е некои да пишувале извешти или да го сменили основот за обработка, на пример дека некои подготвува терористички акти, работи за странски служби и слично, вели Трајанов за Прес 24. За директорот на архивот Филип Петровски пак нема дилеми дека ВМРО-ДПМНЕ била предмет на обработка се до 2000-та година. Во томот број 8 постојат документи за дерегистрација во негово време, кога тој е министер. Што значи или не знаел, или знаела се прави дека не знае. Или така, не што... говори вистината. Или не говори вистината, или бил игнорант. Ако бил игнорант, тогаш не бил соодветен. Објавувањето на архивските досија на поранешните тајни служби се еден од највредните историски документи кои предизвика голем интерес во јавност.